Проектот подобрување на законската регулатива и јавните политики од дел на безбедност и здравје при работа на ЕУ согласување на стандардите на безбедност и здравје при работа во македонскиот текстил. Овој проект е поддржан од Европската Унија во соработка со Македонското Сдружение за заштита при работа, каде што има за цел да ги едуцира, да ги јакне капацитетите на граѓаните, но со посебна цел на работниците од текстилниот сектор, граѓанските организации, институциите и синдикалните организации. Безбедноста при работа е многу важен сегмент во делувањето кај работодавачите, затоа што самиот закон за безбедност и здравје при работа дава можности за работодавачите да ги согласат своите стандарди во овој дел, за да може по-полесно да ги продава своите производи на европскиот пазар. Тоа значи дека, ако доколку имаме странска компанија која што соработува со македонската компанија, може да ги прегледа преку ревизија нивна, каде што најпрвото место му е безбедност и здравје при работа кај работниците и на самата компанија, онаму каде што има тие соработка. Доколку ги исполнува овие услови начелно, таа компанија од странство соработува со нив и понатаму за да може полесно да ги продава своите производи. Тоа значи дека и во нашето македонско законодавство и во согласно со Економско-социјалниот совет, значи се дава можност овој закон да не трпи многу измени, туку да остане онака како што е, кое што е усогласен со Европската директива и со Меѓународната организација на трудот. Така да овој проект, значи првичните активности беа информирање и запознавање на граѓаните и работниците од текстилниот сектор, како да го препознаат, значи, доколку се прекрши некое право од закон за безбедност и здравје при работа во нивната компанија, слободно да го пријават, а со тоа имавме со цел медиумски да биде покриено преку еден радио спот кој што одеше на радио Пела, со цел, значи, подигнување на свеста кај граѓаните и работниците во делот на безбедност и здравје при работа. Проектот, значи, е при крајна фаза, каде што со ова денешна работилница сакаме да ги едуцираме граѓаните и граѓанските организации со цел нивните капацитети да ги доведеме до степен на безбедност и здравје при работа онаму каде што се наоѓаат тие. Знаеме дека дел и од граѓанските организации не го почитуваат овој закон затоа што мора да се вклучува и законот за безбедност и здравје при рамките на имплементацијата на законот за работни односи кој што дава можности и согласување на своите правилници за воведување на безбедност и здравје при работа. Компаниите исто така мора целосно да го почитуваат овој закон за да немаме нерегуларности во делот на делувањето на законот и да имаме делумни прекршувачни одредби кои што ги прекршуваат независно во која гранка, но доколку знаеме дека текстилниот сектор паѓа под третото место, а на прво место се јавува земјоделскиот сектор, каде што нема недоволна информираност кај земјоделците во делот на безбедност и здравје при работа, а со тоа значи не е употребена правилно земјоделската механизација. Е сега со тој аспект, значи ние на завршната конференција ќе го потенцираме овој дел за да можеме понатака безбедност и здравје да е пренасочена во земјоделскиот сектор. Доаѓаме од Логаритм. Тоа е правен субјект со овластување на Министерството за труд и социјална политика да работиме се она што побарува законот за безбедност при работа. На покана на Сдруженијето Достоинствен работник, денеска одбравме теми кои што го допираат работодавачот, вработените во однос на безбедното работење. Обштиот дел носи наслов «Примена на законот за безбедност при работа и мерки против професионалните ризици», а другиот дел од денешната обука е конкретно за текстилниот сектор, мерки кои што се применуваат за да опасностите и штетностите бидат потполно одстранети доколку е возможно или пак бидат сведени на минимум на работното место. Законот за безбедност, веќе 15 години го применуваме во оваа форма во која што е донесен 2007 година, истиот претрпува измени, промени, се со цел да биде нештото подобро имплементирано. За 15 години, секако дека сме на едно ниво, кое што значи препознавање, применување
на законот за безбедност, конкретно во текстилниот сектор, доста добро би рекла, бидејќи овој дел покрај тоа што одговара на нашата законска регулатива, која што е усогласена и со она што е побарување од надвор, бидејќи голем дел од компаниите соработуваат со компании од надвор, доаѓаат аудитори кај нив и делот безбедност при работа на вистина е битно поглавје во нивното работење. Колку законските норми се на страната на работникот во Македонија? Законските норми. Се што е согласно законот за безбедност, на прво место не е вработениот. Секако дека треба да постои едно добра координација, интеракција помеѓу работодавачот и вработените лица и истото да биде препознаено на работното место. Значи, и во денешната презентација го имам делот што треба да исполни работодавачот, го кажуваме пред вработените за да бидат информирани се она што треба да биде спроведено од негова страна за да имаме безбедни работни места. Секако дека тоа е еден поврзан процес, би рекла, затоа што многу од обврските на работодавачот во смисла обука на вработените, потоа испитување на средства, опрема за работа, испитување на услови во работна средина, поставување на упатства за работа, безбедносни знаци и се друго, треба да биде направено вработените преку добра едукација да ги почитуваат тие упатства, правила за безбедна работа.